Великденски концерт на Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов Штип утре ќе се реализира во Дом на млади Штип. За прв пат на овој концерт ќе бидат изведени македонски популарни евергрини, а ќе настапат и ученици и наставници. Картите веќе се пуштени во продажба. На оркестарот под диригентска палка на Славица Деспотова и она што е многу битно и специфично за овој великденски концерт, од прв пат од ваков карактер, е тоа дека ќе се изведат македонски популарни евергрини, наши познати песни од сите фестивали. Концертот ќе биде утре на 15 мај во Дом на млади, со почеток од 19:30 часот. Картите веќе се во продажба. На концертот ќе пее училишниот хор, но ќе се представат и солисти. Директорот Кавраков во оваа прилика ги покани сите граѓани да присуствуваат и да уживаат во еден поинаков вид на великденски концерт. На овој концерт имаме една бројка од околу 30 ученика, од кои околу 20 се во самиот оркестар, кој е ново формиран, а секако дел од нив ќе настапат како вокалисти, ќе ги испеат истите песни, а и дел од професорите ќе ги пеат истите тие песни. Така да добро е да еве да нашите сограѓани го слушнат сето тоа на лице место. Еве ги поканувам Штипјани да уживаат едноставно во еден поинаков вид на настап на нашите ученици и професори. Великденскиот концерт на Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов Штип е традиционален. Тенденција истиот да се проширува, со што ќе бидат вклучени повеќе професори, ученици, како и многу новитети.